Невреме пред неколку дена ги оставило жителите на село Калузлија Карбинско без улично осветлување. Жителите реагирале до градоначалникот на општина Карбинци за проблемот да биде решен. Меѓутоа, наместо решение се создава нов проблем, додаваат жителите. Влезот на селото каде се наоѓа селската чешмано и автобуската постројка остануваат во темница, бидејќи уличната светилка е отстранета од страна на надлежните. Вчера се случи некој трагедија тука, не е добро, у Калузлија зборам. Лично, вчера што требаше некој дефец имаше оваа село, улични, нели, паднати и бандери, мислеки тие улични да се направат нешто, да се подигнат, па да светат. Ама за жал, еве, вие гледате сами дека тие уличната позади мене што стое и кабело од страна од Карлачанко, од Виктор Паунов, се однесени на друга страна. Му прашав на тај што ги проправе уличните. Кој ви нареди ова, дали се да се направе или да се стране, или да се однесе? Вики е на нас не е наредбата да ги звадеме. А од шо е причината, немам појма. Затоа гледате, чешмата е тука направена донација од Турција. Се заградени гробиште имаме тука знаме. Чекал не имаме. Деца се довек втора смена од школа. Значи, кога се симнат во темнина, овај денешен ден не е добро. Како што додаваат жителите, од странетата светилка не била оштетена при самото невреме, па нејасно е зошто истата не го осветлува влезот на селото. Уличните извадил на улоза во селото тука, преместил друго од дворта ма прфатен. Ово не обаво. До него зборам, нека дојде веднаш да прави кабело, па уличното да свети тука на чакалната, пред чакалната. Децата одат на школа и тука темно качуват на комбото. Ово што правил неарно. И свети што ово, он тргна на прфатни куќа тамо мести. Ја озвони тај ден, не време кога беше, ја озвони на него тај ден да дојдат да прават. Минаат 10 дена, не дојде да прават они. Градоначалникот на општина Карбинци Виктор Паунов во врска со случајот вели приказната има и друга страна. Жителите го злоупотребувале уличното осветлување на сметка на општината и си ги осветлувале собствените имоти. Оно што во суштина се случи е проблемот кој што истиот господин не сакал да го каже, а тоа е узурпирањето на уличното осветлување за осветлување на неговиот личен имот и неговиот собствен двор. Општина Карбинци нема дополнителни средства за на располагање за дополнителни трошоци за електрична енергија. Нашата обврска и должност е да ги осветлиме, улиците, да ги осветлиме јавните површини. Секоја узурпација и секое кршење на законот ќе биде санкционирано од наша страна и нормално ќе биде отстрането за да немаме дополнителни трошоци кои што не ни се обврска да ги плаќаме во овој случај за осветлување на неговиот личен имот. Во оваа прилика еден од жителите на село Калузлија побара јавно извинување од страна на Паунов за стресот кој тој го причинил на неговото семејство. Паунов со одговор, доколку е стрес некому со години да му плаќате и му го осветлувате дворот, институциите да одлучат кој треба да се извини. Дополнително, најави дека влезот на селото ќе биде осветлен, бидејќи се работи на решавање на проблемот.